Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Овој пат говориме за нешто што верувам дека ќе предизвика внимание особено кај пчеларите или оние кои што сакаат да се занимаваат со пчеларство, затоа што темата на која што ќе зборуваме овој ден е посветена на пчеларењето, но не на секојдневното, традиционалното, туку органското пчеларење. Ќе стане збор за сите оние начини и можности како да се справиме со сите предизвици со кои што пчеларите се справуваат во ова време на борба со климатските промени. А со мене тука се две добро познати дами, мои блиски пријателки, кои што верувам дека повеќето ги знаете. Тоа е Ели Ристеска од земеделската аптека Фиталија, наш повеќе годишен соработник и верувам дека е препознатлива по нејзините совети во однос на органското земеделско производство, во однос на советите кои што ги дава на земеделците не само во Прилеп, во Прилепско, во регионот Пелагонија и пошироко, и Христина Јовановска Карапеевска, застапник за органско производство од Данска, инаку застапник за Биокулт Прилеп. Добре ни дојдовте и двете. Благодарам на поканата. Верувам дека и периодот е точно погоден да разговараме за оваа тема што се однесува на органското пчеларење. Зошто? Заради тоа што ова е период на зазимување, кога пчеларите морат да се грижат поинаку отколку предходно, значи да се подготват пчелните семејства за зима. Јас најпрво би започнала со прашањето, бидејќи на вистина многу не знам од пчеларење, што значи тоа за зимување, зошто е потребно посебни начини да се преземат и одредени постапки пчеларите да ги преземат во однос на тоа да ги заштитат пчелните семејства и колку е важна целата таа постапка околу обезбедување на хигиенски услови за презимување на пчелните семејства. Ели, колку кај тебе се обраќаат пчеларите за совети во однос на заштитата на пчелните семејства, во однос на заштитата од, како што рековне, од климатските промени, од разни штетници кои што се јавуваат и така натаму? Вака, сега нашата аптека е единствена во регионов која 20 години работи со пчеларите. Ние сме заедно со пчеларите 20 години и прво сакам да објаснам што значи да се биде пчелар и како да обстане едно пчелно семејство. Интересен е фактот што матицата и пчелата работничка произлегуваат од едно исто јајце, но разликата е во тоа што тоа јајце кое што ќе биде наменето да биде матица, се храни со млеч. Е сега, пчелите, значи, обстојуваат 35 до 45 дена, но повеќе месеци обстојуваат пчелите кои што се во втората половина на летото произведени и преку зимата. Е сега, за да презими едно пчелно семејство, односно матицата, мајката кралица, која што е задолжена да се грижи за семејството, и таа единствена е што што неси јајца. И многу зависи од колкава е голема кесицата со семе, односно колку е оплодена самата матица и колку има доволно храна обезбедено за да се за да обстани тоа семејство. Цела работа во текот на цела сезона ја работат пчелите работнички, а трутовите се тие кои ги оплодуваат, ја оплодуваат матицата. Сега кога ќе се оплоди матицата, значи се случува во едно пчелно семејство да има две матици, тогаш настанува борба, или едната матица ја убива другата матица, или едната матица со поголем број на пчели, односно рој си заминува, одлетува и остава и го препушта местото на мора една матица да има. Но доколку не е правилно, значи, презимено од страна на човечки фактори, тогаш во исклучителни случаи се случува и самата матица да одлете и да го остави на милост и немилост самото семејство, и семејството, значи,
Пчелите работнички, да, не са јајца, но тие не са трутови, кои што не се, мислам, не се потребни, тие умираат, тие не можат, значи, да произведат мед, и, а медо е најдобар, најдоброто нешто и благодет од Бога во свето. Значи, познато ни е дека во Африка само со мед успеале, мислам, преживеале кутрите луѓе, за жал. А царевите некогаш ги балсамирале во метот и метот не дозволува гниење, гнилеш. Ама доколку е правилен органски мет. Мето, доколку дојди во контакт со метал, станува токсичен, исто како и со препаратите кои што си ги земаат на своја рака медарите. Например, ја би го издвоила алмитразот, нашата аптека го има алмитраз, но алмитразот треба да се, да се зема само со препорака од доктор, а докторите сме ние и ветеринарите. Тоа е исто како еден човеков систем, мислам да земам, да се земам јас во предвид. Сега мене ми текнало, си земам герамицин, утре ми текнало, си земам пеницилин, тие се во иста, мислам, врз иста база, исто како шо е алмитразова, варолико, митако. Тие треба да се земаа само во исклучителни тешки случаеви ради тоа што ја уништува преку дигестивниот систем микрофлората на пчелата, односно потребните микроорганизми кои што се за матицата да биде отпорна од стрес и повеќе храна да производи и да се грижи за своето семејство. И така таа би обстанала 5 до 6 години. Затоа ние го имаме BioApiso, кој е дански производ и е доста добар, значи 3 во 1, а иначе сега е актуелен крлеж. Крлежо е паразит, каде што пчелата домајчин си е домајчин и тој се закачува за пчелата домајчин и треба правилно да се оттргни од пчелата, мислам да го сузбијаме на правилен начин. Гледам и даат во мојата аптека доста пчелари и викаат, јас дај ми вчера употребив, мислам, алмитраз, сега следното третирање ќе ми биде варолик, а тоа е врз база на иста активна материја, и мита кој е врз база на иста активна материја. Тука станува резистентност, пчелата веќе нема сила, нема отпорност да се бори против габичните инфекции кои што се од човечки фактор, од самото орган, мислам, треба производство, но зато се борам за органско производство, да нема хемија и да и малку земјоделците да има обзир и кон пчеларите дека ја убиваат пчелата со своите токсични материи кои ги ставаат во почвата. Значи, ние не припаѓаме, значи земјата не ни припаѓа нас, ние припаѓаме на земјата. Се од земја иде и во земја си оди. Ние самите, значи земјата што ни дава род, што се храниме, исто и со медо, ако го земаме токсичен и автоматски, си го уништуваме цел организам, кој што организмот памти. Yes. Сега, значи, си млад, ама за многу брзо време нема да дочекаш старо, за жал. Повеќе би се задржала на BioApiso. Сакам да ја отстапам место на нашата представничка, исто агроном, Христина Јовановска Карапеевска, кој што е застапник за препаратот BioApis. Да. Уште еднаш добро ни дојде. Ние ова втор пат се среќаваме и разговараме за теми кои што се органско производство, препарати од Данска, значи познати ни цела Европа, па и пошироко. Оно што би сакале денеска да дознаеме е нешто повеќе за BioApis. Како делува BioApis? Зошто пчеларите да го користат? Врз база на што е произведен и што може да се постигне ако се употребува редовно и правилно. Во смисла на тоа,
Значи, пчеларите се жалат дека има многу крлежи, дека има многу инфекции, предизвикани од различни габи, но потребен е редовен третман, предпоставувам, за да може сето тоа да се лечи, но и да се превенира за веќе наредната сезона да го нема. Што се постигнува со овој препарат, како делува Биоса Апис? Биоса Аписот е, како што веќе нагласивме, нова технологија, применлива во, еве и во пчеларството. Производот како производ е органски, составен од биолошки компоненти и потполно безбеден за употреба и доста познат пошироко надвор од Македонија, доста го употребуваат, обично го ословуваат како пробиотик за пчели, пробиотик за пчели, но Аписот е многу повеќе од пробиотик. Да, има внатре пробиотски култури, позитивни микроорганизми кои што со самото работење како пробиотски култури се создаваат одредени биолошки материи кои што обезбедуваат стабилно, безбедно пчеларење, незаболување пчелата, јакнење на имунолошкиот систем на пчелата, обновување на микрофлората, стабилна пчела, што би рекле со еден спот. Но Биоса Аписот не е само пробиотик за пчели, внатре има мноштво од биолошки компоненти кои што се наменети токму за соочување и намалување штетното влијание на сите оние закани кои што пчеларите и како го трпат во текот на пчеларењето. Многу битна работа е Биоса Аписот, посебно во овој период, многу битен производ да се употреби. Треба да се употребува континуирано. Доколку некој пчелар го употребувал период на назад, сега периодот на зазимување би бил идеален со Биоса Апис и возможно е органско пчеларење. Да, јас сум воедно и лиценциран со лиценца, да речам инспектор, така и се ословуваат во органската сертификација, која што и со сигурност знам од своето искуство, од своето работење со Биоса Аписот, со сигурност знам дека возможно е органско пчеларење, само треба потполна и правилна информираност на пчеларот. Неинформираноста на пчеларите доведува до забуна и до мешање на производите и тогаш секако дека се што е биолошка компонента нема никакво влијание и затоа многу пати се соочуваме со нивното кажување. Не знам дали имаше ефект или имаше на ова, па имаше на друго ефект. Тоа не е така. Се знае зашто е наменет. Јас сега ќе објаснам ако, како што тече разговорот и покрај што го рајакни имунолошкиот систем на пчелата создава, како што реков, и една заштитна компонента и пчеларот е одморен со биосаписот. Да се вратиме на периодот. Сега е период, рековме, на зазимување на пчелните семејства. Што значи тоа и што е она што пчеларите треба да го направат пред да употребат било каков препарат, вклучително и Биоса Апис? Спомнавме предходно, хигиената е многу важна. Зошто е важна хигиената и како тоа да се направи во рамките на едно пчелно семејство, за да може ефектот веќе на пролет да се види? Вака бе, има два начини на употреба на Биоса Аписот и секогаш така треба да се посматра во текот на пчеларењето. Значи, потребно е внатрешно напивање на пчелата со Биоса Аписот и уништување на се она што е внатрешна закана и можна инфекција во пчелата. Тука спаѓа обновување микрофлората, уништување се она што е закана за таа групација од спориди кои што ја предизвикувано земата како можна закана во текот на зимскиот период. И една од најголемите фактори што допринесува да се уништува пчелното семејство е ноземозата. Нормално, тоа е уништување сета позитивна микрофлора во внатрешниот дигестивен тракт на пчелата. Со напивањето, постојано преку поилката за вода или преку прехраната која што тие ја даваат,
доволно е да се внеси мала количина и тогаш се обновува целата микрофлора на пчелата и таа е потполно безбедна. Со континуитет во додавањето никогаш нема да има потреба од нема да се појави ноземозата и нема да биде никаква закана, затоа што пробиотските култури нормално се тие кои што ќе сузбијат и заканата, па и можната појава во услови на појава на ноземоза исто се третира со биосапис и тоа би сакала да го нагласам. Може би по-добро така, ако го спомнам како инфекција на ноземозата и кое е влијанието на аписот, би било по-добро разбирливо за пчелите. Тие секако во овој зимски период, ако не ја напијат натрешно и не обложат натрешно пчелата, секако дека може да се изложат на опасност од ноземоза. Користат разни препарати. Тоа е нивна одлука, јас зборувам дека мора да се, според моето сознание, треба да се користи пробиотска култура за да се спречи токму таа инфекција. А во услови на појава веќе на ноземоза во текот на зимскиот период, тоа е на таква тешка состојба во пчелниот сандак, што прво има преака миризба, во таквите услови тие има диареја пчелите се. Од што е предизвикана? Тоа е, порано беше секогаш дилема што ја предизвикува ноземозата. Тоа е група од спориди кои што со последните испитувања добро покажале дека е фунгична инфекција во прашање и дека токму тие предизвикувачи и тие спори, тие хифи кои се насекаде во пчелниот сандак и не постои сандак кој ги нема како потенцијални заканувачи, иако се некогаш во инхибирана состојба поради постојаните третирања на пчеларите со разни препарати, тие се тука, но се во инхибирана состојба. Треба да се уништи причинителот, токму тоа го прави биосаписот. И тоа е вториот начин, кој малце се распленав, вториот начин кој е многу битен покрив на трешното напивање, хигиенизацијата на пчелниот сандак. Затоа е потребно одредена количина од биосаписот, најчесто се користи 250 мл на литар вода или во услови на појава на инфекција, дури јас би истретирала и со концентратот биосаписот и секако е поскапата варијанта, али па е побезбедна и сигурна. И тога знаеме дека се уништуваме што е закана во пчелниот сандак, а може водата е произволна, таа е медиум, не ја намалува концентрацијата при хигиенизацијата и се врши санација на се што е закана. Ајде да се задржиме еве на ноземозата. Таа сигурно дека пошто е предизвикува тие групации од спориди ќе бидат стерилизирани со биосаписот и нема да има закана во текот на зимскиот период. Потоа ќе следува додавањето на разни прихрани, тогаш може да се додава биосаписот. Ние имаме искуство и тоа и смело искуство во Данска и во поладни периоди, кога се собрани на клубе, ама тоа е многу смел пристап на пчеларите и сигурно дека нема да го прифатат, биосаписот никогаш нема да предизвика, ако се запраши клубето од озгора, никогаш нема да во случај да гледаме потенцијална закана, обично не ги отвораат, но добро информиран пчелар може да знае дека може да се отвори да се види кога ставаат прихрана ви отворат и тогаш обично ви подчаднуваат ако е со тимол во ред органски пристап јас го одобрувам да и разни други зошто да не јас тимолот го издвојувам не како производ туку како биолошка компонента го има и тука тимолот значи тоа е биолошка компонента која што е вградена во разни билки кои ги имаме наоколу нас и мојчен антифунгицид и мојчен стерилизатор, јас би рекла, карвакролот, исто така, диво оригано, мојчен стерилизатор и уништувач на се што е фунгична, бактериска и вирусна инфекција. Значи ли тоа дека овој препарат, би рекла, е биолошки производ, органски производ, биосаписот, содржи во себе исклучително природни материи, природни и органски материи, кои што пак се борат против сите можни инфекции, габешни инфекции, крлежи и се она како болест што се јавува во рамки на кошницата, во рамки на едно пчелно семејство. Значи ли тоа дека овој производ нема никаква хемија во себе? Нема хемија, нема потреба од хемија па за да се уништи одредена закана.
Значи, и хемијата е создавана врз основа на таквите билни екстракти кои ги собира и ги прибираат фармацевските индустрии. Значи, зошто би оделе по заобиколен патот и да не употребиме природата, таа е токму содржана овде. Заштитата е секогаш околу нас, ние само не ја препознаваме и немаме информација. Дарвам и пчеларите дека тоа е нова технологија на која што сакале или не, за да бидат успешни пчелари во иднина и наредните поколенија, треба да се информираат. Не може ништо да се произведува без нови информации и нови технологии. Во однос на примената на овај производ, колку време се применува во Данска, колку време се применува низ Европа, во Македонија, зборуваме за органско пчеларење и, еве, да речеме во Македонија, како се прифаќа? Знаеме дека кај нас се потешко оди, но, еве, како се прифаќа и кои се тие резултати што можеме да ги спомнеме во овој разговор? При редовна примена, видете, многу е тешко да се убеди пчеларот да се примени биосаписот, но кога се убедува, посебно при акутна инфекција, пример на едно варово легло со кое што се соочуваат и е исто така што го предизвикува габа, аскосферапис, габата која што е присутна во секој пчелен сандак и насекаде. Јас знам дека биосаписот ја санира во текот од 24 часа и нема закана понатаму со континуирана примена на биосаписот, нема да има варово легло. И всушност една од инфекциите која што го измачува пчеларот, а најмногу пчелата. Така да безбедно се пчелари, токму со тоа и се санира од варово легло со него, ако има континуитет, или со еднократна употреба се санира варовото легло. Значи постои повторно нанос друг на некоја пчела ќе го донеси повторно и повторно ќе се активира, затоа е континуитетот многу битен. Да, потполно е безбеден, биолошки, се што е внатре е биолошко. Во Данска се применува 30-тина години наназад и е мощно позитивно прифатено. Не постои пчелар кој не го познава, го знае внатре составот, потполно ги знае сите тие билни екстракти. Потполно знае што ќе санира и е одморен пчелар. Воопшто не се труди и не се замара со инфекциите, затоа што знае со што обезбеден. И тоа што рече Ели дека всушност матицата е најбитната компонента во еден пчелен сандак, покрај се има важност, но матицата внатре има сахаромицес, квасец кој ја обезбедува со потребните аминокиселини, витамини од Б групата, така да таа е го јакне и не само таа, и сите други пчели го јакнат. Имунолошкиот систем се обезбедува со сета витаминска терапија, сите протеини, аминокиселини, со тоа и продукција протеините и така натаму, и тие имаат еден здрав имунитет. И пролетно, првиот полет е јака, стабилна, здрава пчела која што не била истрошена од инфекција. Затоа што не е само закана ноземозата и варовото легло. Има многу закани. Други, не е лошо да се спомнат, дека делуваат на како моќен инсектицид, токму карваколот е еден од најмоќните уништувачи на инсектите, поточно на ларвите од инсектите. Зошто е моќно средство? Затоа што во дупчињето, незатвореното дупче од сачето, внатре се полага ларва од вароа деструктор. Еден од најмоќните уништувачи, предизвикувачи на помор на пчелите, текот посебно зимскиот период кога се тие затворени. Јас велам дека биосаписот е моќна затоа што моќен производ затоа што го уништува и уништува токму ларвата на јајцето на вароа деструкторот, и кога ќе се уништи јајцето, тоа нема што да се испили, но нема што да се појави. А на веќе постоечкиот крлеж, со работата на пробиотските култури им се обезбедува млечна киселина, една од најмоќните биолошки киселини кои што имаат pH под 3,5,
што значи дека обезбедуваат потполно кисела средина, а само киселата средина го уништува испилениот варла деструктор, прлежот. Тие ставаат мравја, оксална киселина и сега мислат дека ако е мравја киселина е помоќна или оксална, јас би ја издвоила на прво место дека ни светот обстојува благодарение на биолошки синтетизираната млечна киселина. Уште едно прашање поврзано со примената, колку во текот на годината, во тие 12 месеци, со оглед на сите постапки што пчеларите треба да ги преземат за едно, да имаат едно здраво пчелно семејство, е потребна употребата на биоаписот? Треба континуитет во примената. Јас би ги кажала клучните периоди на примена. Ако сега замислиме дека треба да почне пчеларот да применува биосапис, тогаш е потребно да се исхигиенизира се, и пред да се сасимат пчелите со прскалка, со во текот на уште незаладените периоди, секој одење во пчелниот сандак треба при рака да има биосапис и прскалка, да си ги стерилизира со тоа алатот, ракавиците, да прска по улиците на место, да дими со некаква синтетичка материја и така натаму, па да ги при тоа пчелите за ама и би рекла за да можат тие потполно да работат, затоа што секое отворење пчелата може да го почувствува како агресија врз неа и таа да ги информира в лачи одредени материи кои предизвикуваат забунување, бунт кај останатите пчели, велат овде има некаква агресивност врз нас, дајте разбудете се, за да не се случи тоа, тие ги подчатнуваат, ги зашеметуваат, со тоа се уништуваат, што е моќно и безбедно кај пчелата. Доколку се замени таквиот пристап со некаква органска материја, мислам дека или ќе се сложи тимолот. Тимолот, да, врз база на хербастрип и суперстрип, и да. Друго, доколку значи, со прихраниве не е било каква прихрана, туку мора да биде витаминска, и во зимен период обавезно значи, да се дај мал процент на полен, заради тоа што да. Во амплитудата во февруар месец кога ќе дојди, за да земи залет пчелата, за да не изгини. Мора значи такви да се ставаат прихрани, а не шейкер, шербет, тоа е тоа не е мед. Тоа е едноставно, значи како ние да си ставаме отров во организмо, што да рече шейкерашите, што да рече болните од канцер, а мисла дека примаат, конзумираат правилен мед. Тоа е само лага. Да, само лага. Медо, значи, доколку е правилен, тој не умира. Тој е лек. Тој е лек. Ние не можеме комерцијално да работиме, мислам, ова се издвојува исклучиво за пчеларите, доколку сакаш значи, да бидиш добар пчелар и доколку сакаш, стварно, си ја сакаш професијата и правилно работи исто и за земјоделци, тоа ти се е бумеранг. Она што го даваме, тоа и го примаме. Се тоа е во круг. И не го земајте целиот мед на пчелата, како што рече Атиџе, од мед на земја пола за пчелата, пола за човекот. Е, доколку не сме толку сурови и себични, ние би обстанале како едно општество и би се подкренале. Ние сме една од најдобрите и најубавите земји со најубави климатски услови, најубава почва, ама не знаеме самите си се уништуваме едни со други. Слушајте ги советите од докторите, слушајте не нас, сето треба да работиме во круг, ветеринарите, агрономите, докторите по медицина. Да не му правиме проблем на медицината, да не правиме проблем во ветерината и обратно. Кога тој ланец би бил целокупен, ние би биле стварно целокупни. Тоа ми беше и следното прашање до двете. Пчеларењето е многу тесно поврзано со останатото земјоделство, но пчелата е основа на постоењето на светот. Ако нема пчели, нема ни живот на планетата.
Но од друга страна пак Македонија е позната по неконтролирана употреба на хемија во земеделското, во сточарското производство, па и во пчеларството. Колку сето тоа делува на пчеларењето и колку сето тоа делува на, како резултат еве краен, медот што го конзумираме сите ние. Како можеме тоа да го спречиме, да го намалиме, што треба да се направи според вас, кој е вашиот совет за да се употребуваат вакви препарати или пак други природни препарати кои што нема да им наштетат ни на пчелите, ни на говедата, нити пак на почвата, заради тоа што навистина некогаш и се претерува, особено овде кај нас во Пелагонија. Така, прв и основен фактор, кога се прскаат инсектицити. Во никој случај, значи, кога е време за опрашување. Тогаш, значи, кога пчелата го собира поленото. Во никој случај. Значи, може да се пролонгира тој период, пошто јас сум доволно стручна и е непотребен период. Прскајте, значи, третирајте зимски третирања за напролет да бидите спремни и самата култура и пчеларата. Зато викам, да едно со друго, значи да биде како ланец, да не си наштетува, да не си наштетуваме едно со друго. Друго, хемија, значи да не се да не се прска. Сето да биде на органско производство. Ебе, вие сте сведок со моја бавчичка. Сето беше со мој препорак и стварно, значи, добри култури. Нема потреба од хемија. Ние си ги уништуваме, значи, едноставно имунитето и на културата, и на пчелата, а и на самите себе. Гледате колку нови, значи, болест, па мислам дека канцеро е сега на прво место кај човекот. Вирусните заболувања кај пчелата и затоа значи веќе пчелата е многу истрошена и не може да се бори од таа пуста хемија. Да го зајакниме имунитетот, не да си го уништиме имунитетот. Секој жив организам има потребни микроорганизми кои што се дадени од Бог во сами организам и кои што се бора против, има одбранбен систем секој жив организам и треба да се бори против надворешните влијанија. Ама да не биде тие надворешни влијанија упропастени од човечки фактор. Пеха вредност е упропастена од човечки фактор. Сега, со овие климатски услови, толку се многу, значи, променети од човечки фактор, од никој друг, од човечки фактор. Човекот колку повеќе е запознаен, толку повеќе се само уништува. Органското производство е единствен спас за не само кај нас, за планетата Земја. За да обстоиме како единки. Да не се само уништуваме, туку да придонесиме во обшество. Оти сето што го произведуваме, сето и го конзумираме, и го дишиме, и сето е бумеранг. Еве со моите програми, че спомнам, во земјоделието. Сите беа успешни и немаше ни грам хемија, сето беше на органска база. Габични инфекции се јавија од монокултура. Тараната 50 години е уназад забранета во светот, само ние кај не се употребува. Значи, та треба стоп да се забрани. Видете што се случува. Значи, тараната е амонјак. NH4, доколку не испушти една, да се врзи со една молекула на вода. Значи, то не може да се претвори во аминокиселини, самата култура да се ги земи. Се затвораат сите капилари во почвата, автоматски на кореновите изданки се ствараат јазли, и земјата умира заедно со културата. Ние ќе останиме гладни. Од глад ќе умриме, а тој глад си го предонесуваме самите себе. И оно што беше актуелно секое лето, еве и предизвика и одредени штети, палење на страништата, а тоа предпоставува многу делува и на пчелите. Не е непотребна метода, застарена метода. Тоа е сето прихрана, ако тоа се заора со длабоко есенско орење, што е потребно и се прихрани со микробиолошко ѓубриво, ќе настане хумификација и со активација на другите хумификатори внатре, ќе се создаде органска храна. Тоа е храна за страништето, никогаш не треба да се пари, затоа што се уништува цел микробиолошки слој кој е многу битен. Уништуваме нешто што е храна за она што нас треба да ни биде храна.
Тоа е поврзан систем за ставање на метода. Да, да, синџерово синтезата, фотосинтезата се уништува, потребниот хумусен слој, сите микроорганизми, значи тие умира, потребните што треба да ја разработа, а почвата, значи првиот слој е хумус. Вториот слој што се случува, значи се базени од амонјак, од долгогодишна потреба на тарана и на хемија. Сега со овие врнежи, автоматски тие испливаа на површина и дури некои штетоцини за копање од кизне каде се расширија стварно, се настана епидемија. Е сега значи дојде на црнилката најмногу е значи се активира на овие стресни и автоматски значи има спас за нес. Има спас. Значи, не може значи да се искорени, пошто е сега придонесена, но може значи да направиме значи терапија таа да стане како хронична болест, таа обстојува 5 до 6 години, исто како карцинома кај човек, значи хронична болест да ја сведиме и со да самото е така. Со самото органско производство, со самото зголемување на имунитетот на почвата, отварање на капиларите, активирање на потребните микроорганизми кои што се потребни во почвата за да, за да го разработа хумусниот слој на почвата. Таа постепено нема толку засил и ќе исчезни и автоматски ние ќе бидиме еколошки безбедни. Да се надеваме дека така ќе биде. Доколку имаме свест, да така се потекне свеста кај народот. И да слушаат совети од стручни лица, кои за жал се многу малку, повеќето работат комерцијално, а не се свесни дека тоа што го работа комерцијално е бумеранг, му се враќа себе си. Тоа што си дал, тоа и ќе земиш. Прашање еве при крајот на разговорот до Христина, колку сте задоволни од приемот кај пчеларите на овој производ и не само овој, рековме дека имате широка палета на производи од Данска кои што се навистина добро прифатени низ цела Европа, верувам дека и во Македонија, но колку органското производство, а особено кога зборуваме за пчеларењето и биоаписот, се прифатени кај пчеларите кај нас. Што треба за да разберат пчеларите дека навистина нема потреба, рековте и сами, ако го користат овој препарат, ќе бидат одморени пчелари? Тешко се прифеќа, се што е ново го прифаќат многу тешко. Ние што е далечната 2011, кога прв пат го внесовме, го испитуваше институтот при факултетот за земјоделство и храна и таму ни кажа професорот кој го анализираше, рече бидете упорни, овде е еднината, само ова е технологија која што кај нас е непозната. Истото се случуваше порано со другите средства, далечните 45-та, 50-та година се поведуваа разни прихрани вештачки, луѓето ги чуваа, не ги употребува, така и со ова ќе биде. Многу тешка е работата со пчеларите, обично тие ме надладуваат некога што нивното искуство пчеларско и така натаму, не си пчелари, се сум слушнала, но јас не сум пчелар, на вистина имам долгогодишно искуство во работење со пчеларите и во презентирање на производот, а и добро познавање составот и знам што се би решиле. Жалам што не спомнав и морам да го спомнам. Значи, решение за ноземоза, решение за варовото легло, решение на ларвите од крлежот и постоечкиот крлеж и решение на уште две нешта, морам да ги спомнам, не сакам да остане пропуштено. Тој е оне паразит трахеално кој се лепи на пчелата, која што е многу помојчен во уништување од вароа деструкторот, тоа е Акарапис води. Многу поголем број на женки единки кои лачат во ненормална количина јајца и ние ги стерилизираме со внатрешното напивање на пчелата од Акараписот, ги стерилизираме јајцата кои што таа ги продуцира. Со тоа нема создавање на Акарапис води и со континуирана употреба, се извинувам, ќе се уништи. Всушност ќе се сузбија. Не дека нема на друго место да го има Акарапис води, ама во тоа пчелно семејство нема да го има и во него пчелните семејства
третирани со АПИС нема да ги има, и со тоа се спречува пренесувањето на вирусните инфекции, што АПРАПИС вудио како паразит е главен пренесувач на вирусните инфекции кај пчелата. И оној помор изумрени пчели пред влезот на пчелниот сандак се најчесто од АПРАПИС вуди, многу помалку од вароа деструкторот. Јас би рекала, да, дека треба да се внимава токму на тоа трахеално закачување кога ја шмукаат лимфата, исто како шо деструкторот ја шмука пчелата, и тогаш пчелата млитава, не може да полета, па се прашуваат поради шо и ставаат разни совети, слушаат, најчесто ги користат социјалните мрежи и разменуваат искуства, но сметам дека повторно се работи за многу помала информирано за новите начини на кои се реално тука присутни и доста ефективни. Значи, уништувањето на јајцето нема што да се испили со негово стерилизирање. Или кога стануваше збор за габичната инфекција, како што реков на варовото легло го предизвикува габа, нема сандак што нема варова габа, нема ни сандак, се извинувам, кој нема габа по која што трча во соковиот молец. И прави толкова штета тој високов молец на пчеларењето. Ако се уништи, таа е термостабилна, со топење на високот не се уништува габата. Само со антимикотикот, како што е биосапис, ќе се уништи, ќе се сузбија габата, нема габич, габа, нема пошто да трча и иди високовиот молец, тога што го напушта, нема ништо интересно за него. А како што реков, мултинаменска потребата. Значи, видете, санираме ноземоза, постојачка, санираме закана, превентивно делуваме да не дојде до појава на ноземоза, да резимираме. Варовото легло е повторно габа го предизвикува, се сузбива пошто е антигабично средство. Стерилизаторската улога на компонентите што ги има во нив го уништува заканата, сите јајца од вароа деструкторот, и со млечната киселина се парализира устниот апарат на постоечкиот крлеж, тој при храна останува гладен и го напушта пчела, изумира едноставно, го нема, и така со континуирана употреба обезбедува сите овие компоненти континуирано, нема да дојди до закана од деструктор. Таа е, мислам, овој препарат има добра, доста добра pH вредност за самата пчела, но не за габичните инфекции. Оти самата габична инфекција треба да ѝ е погодена pH вредноста за да обстои. Доколку не ѝ е погодена pH вредноста, таа изумира, не може значи да обстои во таа средина. Битните фактори е pH вредноста. Токму со млечната киселина се обезбедува екстремно кисела средина и нема развој на такви. И таа кисела средина допринесува, таа млечна киселина исто така има стерилизаторска улога врз јајцата од АПРАПИС вуди. Би нагласила уште следново. Зошто треба да се потпиле на биосапис? Затоа што пчелата има природно создадено своји ензими, продуцира собствени ензими кои што и се радари каде таат има опасност и таму не слетува. И тие ензими се уништуваат со овие препарати, се со а исто и со металите се уништува, и тогаш медот станува токсичен. Да. И ако се потприме токму на ова нешто, ние пчелата повторно ќе ги продуцира тие ензими, таа точно ќе знае каде има пестициди, каде нема да застане, така да ние во такви услови ние не можеме да ги натераме земјоделците сите од се да се откажат во човечко наше обстојување, секој се одлучува што ќе применува, ние апелираме на се да е биолошки, органски, и јас тоа го респектирам исклучително, ама не можеме лесно да ги натераме сите да се откажат и да почнат со биолошка примена на се. Така, во таквите услови на веќе употребени пестициди, инсектициди, разни опасности кои се отров, ние всушност ќе го санираме тоа со обезбедување на инновителност и продукција на сумнезините природни состојки, кои што таа ќе знае после да ги употреби кога и каде. И не само кепчелата, не е токсичен, значи може да се употребува и кај човекот 10 мл, секој човек и здрав човек да го зема, го зајакнува имунитетот, дигестивниот систем, да, и јас конзумирам,
и е многу добар. За зајакнување на имунолошки да, чистите. Значи, за детоксикација не, целосна. Ние сите имаме габи на прстите, имаме на стапалата. Ама имаме штит, имунитет. И, тоа е нормално. И нашиот имунитет ги совладува. И вирусни инфекции, што допираме, а сега овде шо фајчам, значи, а, ние тие се микронски, не ни се гледа бактерии и вируси, значи се пренесува. Но доколку организмо ти е зајакнат имунитетот, самиот организам се изборува. Истото и пчелата, значи со самиот со овој препарат, значи ќе се избори имунитетот, така. Да се и сега, значи оваа компарација, мислам ја кажав само со една цел да кажам дека чим човекот може да го конзумира, чим се имунитетот, значи се зголемува кај човекот и кај пчелата, значи медот воопшто не е токсичен. Ензимите, значи, не се уништуваат, а со овие препарати се уништуваат ензимите кои што пчелата ги си ги има и ги произведува и се како штит. И исто во никој случај кога се конзумира мед со метал, тогаш употребуваш токсин. Јас би сакала уште ова кратко да се навратам, зошто велат дека не сме да се чува медот во близина на она што не сакаме да го има во медот. Значи, употребата на разни хемиски производи предизвикува таложење резидуи во медот. Колку и да го анализираме, обично сум изнаслушана од пчелари, па јас го испитував медот, па нема ништо и така натаму. Јас сепак сметам дека тие резидуи се тука и присутни се. Не може да се употребува нешто што има јако токсично дејство да не се стави, да не се издвои како резидуа во оно што треба го собериме во случајот медот. Сакам да нагласам дека во услови планински или некакви далечни каде што ги чуваат пчелните сандаци, тие немаат услови сега рамките да ги промијат, да ги стерилизират на друг природен начин, да ги да ги исчистат и затоа тие користат разни производи. Јас сум слушала од експерт од Србија кој го нарекуваат лидер во пчеларењето. Сум слушала на предавање дека е дозволено потреба на варикина. Толку ten раствор со варикина, можете се ги измијаш сандаците и тоа е абсолютно неприфатливо и непотребно, да, затоа што има резидуи од варикината во медот. Сега треба да се запрашаме ние што всушност нашите пчелари произведуваат, затоа свеста да не биде на повисоко ниво, да почнеме да сватиме дека не треба во Бог знае што да ја бараме заштитата, та е тука, повторно че нагласам околу нас, само недостасувате информации. Ми беше мило што ве има во програма, ме поттикнавте да размислувам да се занимавам и со пчеларство, бидејќи имам услови за тоа каде што живеам. Јас се надевам дека она што денес, како кажавме, ќе допре до пчеларите и ќе научат дека навистина треба да употребуваат препарати и земјоделците, да, до сите. Истото, истиот производ, значи, само да се надобразам, терабиозата моментално и вие ја заедовте, да. Покажа добар ефект. Значи, ништо не е случајно. Се е обмислено и се е во служба на природата. Како што реков, се надевам дека многу мина ќе разберат и ќе бидат информирани, барем за почеток, а се оно што треба да добијат како совет, тоа можат да дојдат во земјоделската аптека в Италија. Таму е Ели, секако и Христина е на располагање. Особено ќе се обратиме до младите пчелари кои што сега започнуваат, кои што еве сакаат и се поттикнати да се занимаваат со пчеларство, тоа може да го сторат и со вашите совети, да бидат успешни и да бидат сигурни дека она што го произвеле сето тоа е органско и природно. Да. Ви благодарам за гостувањето. Нема да биде последен пат, ние ќе се работуваме и понатаму. Ми беше чест и задоволство да разговарам со вас. Исто. Благодарам.